Традиционално, во предвечерието на Митровден, а во чест на празникот на градот, во Штип се организираат ноќни трки. Некогаш тие беа вистинска атракција, собирајќи ги најдобрите тркачи од градот па и Републиката Македонија, а денес ноќните трки ги одбележуваат натпреварувачи само на локално ниво. Општина Штип традиционално организира и оваа година ноќната трка, на која што учество земаат учениците од основните и средните училишта, како и припадниците на Министерството за внатрешни работи, Армијата на Република Македонија и Универзитетот Гоце Делчев. Значи, трката ќе биде поделена во категории, машка и женска категорија, и поделена во шесто и седмо одделение ќе трчаат една трка, осмо и девето втора трка, и средните училишта исто така ќе бидат поделени во две трки, прва и втора и трета, четврта година. И последната трка е припадниците на Армијата на Република Македонија, Министерството за внатрешни работи и Универзитетот Гоце Делчев. Значи, вкупно ќе имаме девет трки и вкупно учесници имаме околу 220. Секако, како добри домаќини обезбедивте и награди за најдобрите. Да, како и секоја година, така и оваа година обезбедени се златна, сребрена и бронзена медаља. Ноќните трки се радо прифатени кај младите ученици и се проследени со нивно масовно учество. Затоа во иднина тие би требало да имаат посоодветни услови за настан со ваква традиција и на ваков празник на градот. Искуството вели дека токму ваквите трки може да бидат одскочна даска за некои идни таленти кои ќе си ја креираат понатамошната спортска кариера. Па, еве да истакнам од помладите генерации, Димитар Илиев и Кристијан Китанов, кои што секако се гордост за нашиот град со нивните резултати.